што се собравме на завршниот настан, еве, дојде и крајот на овој успешен проект. Место состанок во канцеларија поради пандемијата, сметам дека е многу подобро вака што го завршуваме, со овие прекрасни дрвца кои ќе го красат нашиот град. Се надевам дека ќе ги чуваме, ќе садиме нова локација, имаме уште еден парк, уште една локација, така да нашиот град ќе биде позелен, поубав и ви благодарам на присуството. Се надевам дека ќе дадеме сите допринос. Јас би кажал само нешто околу бенефитите на целиот овој проект. Преку овој проект беа преземени мерки и активности за енергетска ефикасност во Средното општинско училиште, каде што беа заменети сите прозори во училиште, освен прозорите на подвес. Значи, на сите простории, наставнички канцеларии, три приемни одделенија, лаборатории, работилници и така натаму. Потоа во истото училиште беа поставени пет панели за санитарна топла вода, од кои што четири се на спортската сала и еден во кабинетот по хемија. Понатаму во општинската зграда во Неготино, во просториите кои ги користи локална самоуправа, беа заменети светлата, грејните тела, односно радиаторите, беа заменети прозорите и беше поставена внатрешна изолација на надворешните зидови. Бенефитите во Средното општинско училиште, за жал, заради ковид ситуацијата, се чувствуваат кратко време, ќе се почувствуваат секако во иднина, а во општинската зграда веќе се чувствуваат како подобрени услови за работа. Најголемиот товар и најголемата работа беше во уличното осветлување, каде што преку овој проект беа заменети 1410 класични светилки во општина Неготино, кои што дадоа можност минатата година, иако светилките се менуваат месец јануари до март, потоа и автоматиката се дислоцираше кон крајот на мај месец, меѓутоа веќе даде резултат со тоа што потрошувачка електрична енергија беше намалена за 830.000 киловат. Нормално дека, бидејќи тие светилки имаат рок на гаранција од 5 години, секако е подобрено и одржувањето, односно средствата кои се предвидени за одржување на уличното осветлување се каде-каде намалени, така да општина Неготино ужива големи бенефити од сета таа активност. Ви благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.